Синоќа во Младинскиот културен центар од Битола беше поставена изложбата 30 години творештво на Љубе Бобек Неделковски. Вечерва МКЦ Битола е домакин на изложбата 30 години творештво на господинот Љубе Бобек Неделковски. Наше огромно задоволство и чест е вечерва да проговориме за ова творештво, да видиме ретроспективно наназад 30 години од неговата работа. Од 30 годишниот творечки опус на дела од Љубе Бобек Неделковски, икони на керамида, слики на платново маслена техника од голем формат и минијатури со препознатлива иконографија на жанрот кој што го негува, пейсажи, мртва природа, портрети и други, кои надминуваат бројка од 2000 дела. Синоќа беа изложени само 50-тина. 30 години е прилично долг период во животот на секој човек. Јас 30 години професионално се занимавам со стикарство. Работам исклучиво со масло, техника масло, а моментално работам на природни материјали. Значи сликите мои се на природни материјали, тука се дрво, керамика, камен и нормално масло на платно. Ваши дела имате во голем број, верувам дека со ве 30 години, колку имате изложено веќе? Па за 30 години, ја по моја статистика водам некоја евиденција, не знам колку е прецизна, меѓутоа отприлика по моја евиденција негде околу 2000 дела за 30 години сум направил. Овде има околу 50-60. Собрани се од сите периоди, така да се видите и масло на платно, има на керамика, и на камен, и на дрво. Така да затоа има, значи имате икони, фреско икони и минијатури, масло на платно и така. Значи од повеќе периоди. За уметници од нашиот калибар има место тука во Македонија, како за работа. Па да ви кажам право, ја како години ви одминуваат во помладите години, размислував може би така за малце за некои други проекти да одам и надвор и било како ли. Имав шанса 90-та година негде, пошто во Белград студирав, некој бев на друго нешто запишан, таму почнав со сликарство, планирав и изложби во Белград, може би ќе ми се сменеше и правецот, сосема на друг правец се заминав. Меѓутоа во 90-та година натаму се случи во Југославија тоа што се случи со тие војни, она така да останале малце ограничени нови простори, така да сега на моите години не размислувам за друго, добро ми е тука, добро, горе долу можеш да живееш уметност. Па мене ме инспирира се што е убаво околу нас. Значи, ме инспирира луѓето, ме инспирира природата, Слепчиње. Јас потекнувам од Слепче, мојата галерија ателје се наоѓа во Демиргиста. Во Слепче имаме прекрасни манастири, имаме прекрасна природа, значи се што е околу мене, сликам се што е околу мене, така да значи тука се изложени моите слики. Посетена е особено во летните месеци, доаѓаат Демиргиста на таква локација и Слепче, доаѓаат доста странски гости. Доаѓаат доста и телевизии и така да задоволен сум и медиумски, имаме купци, така да горе долу можеш да живее и од уметноста. Како уметник, како да се остане оригинален во оваа хиперпродукција што имаме сега? Па оригинален, вака се, тешко да се остане оригинален, меѓутоа сепак секој треба да си го најди своја пат во уметноста, има милиони патишта, сега секој да бидеш автентичен во сегашниот свет е многу многу тешко. Јас со овие мои фреско икони што ги работам на посебен малтер, значи на камен, имам посебна подлога, на дрво посебна подлога, на керамика посебна подлога. Јас мислам дека се автентични, доволно автентични и необични. Не е она стандардна икона, што знаеме. Меѓутоа, основите на иконописот не смееме ние да ги менјаваме. Значи, основата е таа, меѓутоа, јас со своје видување, така да мислам, доста луѓе ги виделе моите икони и задоволен сум и како реагирале. Критички осврт на творештвото на Неделковски даде магистер Макриевска Оливера, историчар на уметност, советник конзерватор во Националната установа Завод и музеј за заштита на спомениците на културата од Битола. Изложените дела се резултат и приказ на неговата еволуција и созревање како човек и како творец, на неговата истрајност и работливост, приказ на неговите техничко-технолошки способности и достигнувања и приказ на неговите емоции, сензибилитет и доживувања поставени со цртеж и боја врз неговите дела.